Нова кривична пријава за екс-градоначалникот на Чешиново, Облешево, поднесе штипската полиција. Тој се товари за злоупотреба на службената положба и овластување. Тој во 2014 година, без да спроведе јавна набавка, избрал правен субјект од Скопје да изврши воздушно снимање со дрон за време на тридневните активности за одбележување на празникот на општината Мала Богородица. На 10 декември 2014 година, пријавениот на правното лице му исплатил фактура со што го оштетил буџетот на општината за износ од 87.084 денари. На овој начин, тврди полицијата, екс-градоначалникот го прекршил законот за јавни набавки. Ова е втора кривична пријава за овој градоначалник. Претходно, во март 2016 година, тој уште две лица исто така добија кривични за злоупотреба на службената положба при избор на директор на училиштето во Соколарци. Тогаш нивниот фаворит на конкурсот поднел нецелосни документи, а истите ги комплетирал по истекот на рокот.